Турските студенти во Штип месечно трошат до 1000 евра. Пред камерите на М-нет телевизија тие велат дека за нив ваквата сума е прифатлива, затоа што ја имаат можноста тоа да си го дозволат. Додаваат дека овде студентскиот живот им е многу добар. Maybe 1000 euros or Можеби околу 1000 евра, не знам точно, но прилично е толку. Добро е, бидејќи ние сме студенти и за 1000 евра е многу добро. Ми се допаѓа Штип, но и Скопје е исто. Yeah, I like Stip. One month, I think. За еден месец мислам дека околу 1000 евра. Тоа е добро за нас студентите, барем за мене е многу добро. For one month. 500 euros. Над 500 евра и тоа е исто добро. It's good. Она на што најмногу тие ги трошат дополнително парите е за јадење, а особено од македонската традиционална кујна најмногу тие јадат пастрамајлија и бурек. Pastrmali is good. Пастрамајлијата овде е многу добра, ама најмногу сакам бурек, тоа овде е многу добро. Yeah, I like. Храната овде е посебна, супер е. Во согласност со ситуацијата, Турците кои студираат во Штип на Универзитетот Гоце Делчев велат дека по дипломирањето нивните сонародници најчесто се враќаат во Турција. Таму бараат вработување, а доколку не успеат да најдат добра работа со посакуваните услови, бараат можности во некои од европските земји.